Со Таско не би правела песна, е, со Таско не би правела песна. А со кој би правела фит од кај нас сега, од нашиот? Искрено. И таму дали имаш некоја соработка најава, дај нешто откримо. Соработки немам у најава. Имаше песна со Фокс, така? Имав песна, имавме уште една песна што не ја извадивме, многу рапарска, многу добра. А ќе ја вадите или не? А не знам да ти кажам искрено. Немаш Немам нешто, да. Муабет со човек. Соработка со Наполеон таму и тоа нешто не знам дали ќе се вади, а можда и ќе се извади, можда и многу боле ќе се направи. А сега овде имам договорен со Скитер, со Пеце. Пеце СКЦ имам договорено песна. Овде реално у Македонија, па не знам со кој би правела песна, би правела песна со Зибом би правела песна. Така? Ми се многу добри, да. Многу ми е мило што, знаеш, што успеа некако сами почнаа. Да, да. Ама многу успеа и сега пример, да, македонска работа сите ќе се фрлат да ги разграбаат, е, брат, ја те поштувам, ова, она. Ама мислам дека се многу паметни и дека знаат. Не, ја мислам дека многу се добри, паметни и секој потек им е на место. Да. Така да. Не знам со кој би правела, брат, и со Двабана би правела. Со Таско не би правела песна, е, со Таско не би правела песна. Зашо е добар Таско, јас си го поштувам. Да, добро, ти го поштуваш, нели, сега, пример, ја некого поштувам, а ти не, точно, тоа си е све ствар вкус. Мене ми е тоа некако скроз, не знам, не би правела песна, не е мој стил, мислам, нели. Да, бе, да, бе, тоа е нормално, бе. Тоа што си го прави све, немам ништо лошо да кажам, ама со него не би правела, такви песни не би правела.